Долге колонија и чекање на граничните примини и оваа летна сезона. Кај Блацета Бановце се чека и по 3 часа, а печалбарите и другите граѓани се жалеа за нефункционирањето на иницијативата Отворен Балкан, која има за цел слободно движење на луѓето и стоките. Министерот за надворешни работи Бујар Османи смета дека резултатите од оваа иницијатива ќе се почувствуваат наскоро. Он мендој че ќе оште не причелимеве, че ли рогот левизија откријован one-stop shop, тиче на да крајт куфит нормијат вендевет районит. Мир по кој еш процес, енде нјерзит кам параджикиме, енде кан фриг, чка мун тијет прапа вија екса иницијативе, чка па адо профитон ње вен ма те просе тијетре. Сигуриш се, јо се цили вен до профитон њејт. Еден башкимен европијан нук профитоин джит га трегу и про башка. Косово и Албанија сосема ги укинаа граничните контроли за време на летните месеци и викендите, со што на граничните примини нема долги и мачни чекања. Така ми пар Косово да ше примни га хечор купи джат верас, да джат викендеве. Секој на мунто бе тебе не смашени за Косово, спорт мос пасор, колоната джата на Блас. Кјо што да е челими? Кјо што да е челими? Едини че поногат про One Stop Shop ме Косово, биле на на фаджат пса јо еде. Ташма, шифни, куфит јан концепт и тей калюар. Куфит нук руајн ма сигурин е штетеве. Ка форма тјера пар труајтор сигурин е левизија се нјерзе. Куфит тан јан бар пенгеса тë чаркулимит тë нјерзве, тë малраве, екшто мерал. Мир по таш пара джекимет екзистојн. Де до дует ngadal që format ndryshme, me platformat ndryshme, natyrisht se qëllimi final o bashkimi është bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian nuk një kufi. Po, qëfar deri atëherë? Po logarisë se 10 vite dhe në duhem, unë shpresoj edhe më pak për bashkimin Evropian. Po, ja, hipotetikisht, qëfar do të bëjmë në këtë dekadën e arshme? Unë mendoj që këto janë mënyra të mira për ti, përgaditur vendet për të bërë pjesa aty tregu. Османи рече дека иницијативата Отворен Балкан ќе биде целосно успешна само тогаш кога ќе биде сеопфатна со сите 6 држави од Западен Балкан.